Ние, ако сме ја поминале таа телесно-техничка обука и сме допреле до оној умствено-духовен дел, да едноставно вештината ни е спонтана и автоматска, ако сме ги созвладеле сите наши стравови, мисли и чувства кои ја попречуваат флуидноста и дејствувањето спонтано на нашиот ум, ние ќе можеме, нели, ќе се дигне таа збунувачка магла што се наоѓа пред нас и ќе можеме да ја видиме големата слика на животот пред нас и буквално да ја видиме вештината и примениме во сите домени на живот. Тоа дали ќе биде во работата, дали ќе биде во, не знам, во љубовта, дали ќе биде во односите со сите луѓе што не опкружуваат, со природата. Едноставно, сеопфатен начин на живот. Можеме да го видиме и примениме во се.